Дирекцијата за заштита и спасување на Попова Шапка денес одржа обука и вежба насловена „Спасување од лавина 2022“. Во текот на денот беа изведени вежби за вкупно три операции: спасување на затрупани луѓе во лавина, изгубено лице надвор од лавинско подрачје во планина, како и помош на луѓе за слегување од корпа на жичарница при немање електрична енергија. Шар планина е многу убава, прекрасна е, нуди многу можности за рекреација, но исто така е и предизвик за луѓево што ја користат истава планина, затоа што и во зима, и во лето може да се појавуваат различни ситуации каде што сите кои што се шетат или се рекреираат, може да се случи незгода, несреќа, може да има повреда или било каква друга ситуација каде што оние може да побарат помош од Дирекцијата за заштита и спасување и другите надлежни институции во државата. Денеска реализираме една вежба наречена „Лавина 2022“, каде што заедно со припадниците на Министерството за внатрешни работи, со припадниците на армијата, со специјални кучиња, со Црвен крст Тетово и со тимовите за спасување на планини и од високи објекти од Битола, Прилеп и од Тетово, ја реализираме ова дводневна обука, се со цел да прикажеме дека имаме капацитети, имаме способности и сме дејствувале и во минатото во ваквите слични ситуации. Само пред месец дена имавме една таква ситуација каде што двајца планинари, пешачејќи над село Вешала, едниот од нив се повредил и требаше нашиот тим да реагира и да ги извлече на безбедно и да им се пружа прва помош. Ова уште еден доказ дека институциите работат меѓусебно, содејствуваат во различни ситуации и имаат капацитети да се справат со било каква ситуација, се со цел да се прикаже хуманизам и да се дејствува согласно законите и законските одредби. Вежбата започна со тоа што тимот за брз одговор на Дирекцијата за заштита и спасување, подрачно одделение Тетово, доби дојава дека на Попова Шапка на меѓустаница за Церипашина има паднато лавина, каде што се наоѓаат три исчезнати лица. Тимот за брз одговор од Тетово беше мобилизиран на настанот и стигна на местото. Во моментов се наоѓаме на потезот на Церипашина, тоа е на Попова Шапка. Имаме дојава дека има лавина и затрпани се три или можеби повеќе лица. Тимот од Тетово доби наредба од директорот да стигнеме на лице место. Само што пристигнавме на лице место, извршивме проценка на лавината и тимот од Тетово, заедно со вработените од подрачното одделение од Тетово, настапија пребарување на лавината со сонди. При сондирање во моментов најдовме едно починато лице кое го транспортиравме до пунктот од Црвениот крст. Инаку на овој подег кај што се наоѓа лавината учествуваат и побаравме помош од тимот за брз одговор од Битола, од тимот за брз одговор од Прилеп, од Арама да ни пристапи тимот со куче и тимот од МВР исто така со куче за пребарување со куче. Инаку досега тимот на Дирекцијата за заштита и спасување подрачно одделение Тетово досега немал реална опасност од вакви размери, лавина на Попова Шапка, а секоја година има подготовка за делување.